Задоволен сум од досегашниот тек на изборниот процес, особено од очигледно високата излезност. Овие избори се од исклучително значење за нашата земја и убеден сум дека најголем дел од граѓаните ги препознаваат позитивните политики на СДС. Убеден сум дека денес ќе остварим огромна победа. Благодарам. Рековте дека ќе остварите огромна победа, кој е начинот на кој што ќе прославите со оглед на тоа што нели изборите се одвиваат по посебен здравствен протокол? Ќе прославиме согласно со здравствените протоколи. Ќе има веселба, меѓутоа во секој случај ќе водиме грижа за социјалната дистанца, носењето на маски и сето друго што е пропушено со протоколите. И уште едно прашање, како ја оценувате еве кампањата која што се водеше во текот на изминатиот период? Со чест на одредени исклучуци, како фер и демократска. За жал, нашиот политички опомент во неколку наврати ги прекршуваше изборните правила, посебно во делот на истакнување на рекламните материјали и промотивни предизборни материјали. Меѓутоа, рака на срце се работеше за исклучуци и мислам дека до денес кампањата поминува најдобро.